Денеска еден од порталите објави дека наводно во Основното училиште Свети Кирил и Методи се случило скандал во кој дошло до конфликт помеѓу наставник и ученик од седмо оделение. Во текстот се вели дека ученикот бил отстранет од час од страна на наставникот и потоа се здобил со повреди, скршеници на десната рака. Веднаш по објавениот скандал од училиштето излегува со реакција во која го објаснуваат случајот како предимензиониран. Во реакцијата се вели: Основното училиште Свети Кирил и Методи ја известува јавноста дека настанот за конфликт меѓу наставник и ученик, за кој пишуваат одредени медиуми, е пренесен предимензионирано и еднострано. Случката помеѓу наставник и седмоодделенец од нашето училиште се случила на 14 октомври 2016 година, при што наставникот реагирал против недисциплинирано однесување на ученикот, но при тоа не применил сила со која може да се нанесе физичка повреда на ученикот. Ученикот бил отстранет од час бидејќи ја оневозможувал наставата и се однесувал недолично кон наставникот и не почитувајќи ги правилата на групниот ред на училиштето. И покрај тоа што наставникот неколку пати го опоменил, ученикот не го подобрил своето однесување и продолжил да го навредува наставникот и да го нарушува редот и дисциплината на часот, по што било отстранет од час. Ученикот има повреда, но на кој начин настанала, нема докази ниту сведоци во училиштето. При пријава на повредата, стручните служби веднаш реагирале и соодветно го згрижиле ученикот. Училиштето навремено презеде соодветни мерки за однесувањата и на ученикот и на наставникот, се вели во реакцијата од Основното училиште Свети Кирил и Методи.